Францускиот предлог за преговорите со ЕУ доведе до жестоки протести кои ескалираа со насилства, при што беа повредени 47 полицајци. Иако насилниците тешко е повреде идејата за собирите против францускиот предлог, она што дополнително се наметно како нова дилема е дали постојат некакви гаранции за постоењето на македонскиот јазик во преговарачкиот процес. Зошто толку се брза околу усвојувањето на документот, но и зошто протоколот, односно записникот на владините комисии, кој се однесува на историските прашања и работата на историските комисии, не е достапен за јавност. Нано Ружин, поранешен амбасадор во НАТО, вели дека времето очукува против нас со одоговлечувањето на процесот за прифаќање на францускиот предлог. Значи, протоколот каков и да е, бидејќи го знаеме делумно, но и како и да е, тој е само еден апендикс, значи еден вид материјал за кој што нема да се зборува. И второ, од моите контакти со врвни експерти од Академијата на науките, правници, ми кажа дека нема ништо што не што повикува на некоја формула каде што ние сме влегуваме во некоја замка. Втората работа, мислам дека треба да сме храбри и да го избуткаме овој предлог, затоа што е она, ме подсеќа на она бројни песми, земи или одбии, земи, замени и оди кон Европска Унија или остани со Косово и со Босна и Херцеговина. Нема трето. И затоа мора да се реагира брзо, немаме време за чекање, видовме со грчките проблеми, времето не работеше за нас, туку напротив, против нас, овој пат исто се случува. Андреа Стојковски, извршниот директор на Институтот Преспа, прецизно ја објаснува преговорачката рамка која денове е предмет на дискусии, препирки и нејасноти во јавноста. Во преговорачката рамка стои експлицитно кажано дека во преговорите, значи наредниот период, колку и да трае, да траат преговорите. Ако гледаме историски за државите кои што се веќе членки на Унијата, преговорите траеле околу 7 години, малку подолго од 7 години. За овие две држави кои што преговараат во моментов, Србија и Црна Гора, очигледно дека преговорите траат многу подолго. Во преговарачката рамка стои дека во текот на преговорите Република Северна Македонија ќе обезбеди превод на целокупното европско законодавство на македонски јазик. И тоа е без фуснота, без заграда, без запирка и продолжување на текстот, без дополнителни појаснувања. Тоа е јасно утврдено дека во текот на преговорите државата ќе обезбеди превод на законодавството европско на македонски јазик. Некои од противниците зборуваат за поглавието 34 и велат кој ќе дојде да зборуваме за поглавието 34, се уште не се јасно прецизирани работите за македонскиот јазик, тогаш ќе се проблематизира. Најпрвин, тоа се уште ќе бидат преговори од кои што ние ќе можеме да излеземе ако не ни се допаѓа. Според Ружин, историјата за која се потрошија толку многу емоции и енергија не е вметната во преговарачката рамка. Ако во историјата секогаш одлучуваше народот, кој што размислува според емоции и кој што јас не го обвинува народот, тоа е нормално да се размислува со емоции, бидејќи постојат многу фейк њуз, каде што, например, си дозволува еден председател на опозиција да каже јас нема да одам во Европа ако не сум македонец. Ама тоа никого не оспорува, ние сме македонци. Така што во таа маса на работи, пратениците се избрани да го застапуваат народот и тие се одговорни. Затоа би требало најхрабро да решат, да подржат, бидејќи секогаш го гледаме с противниот ефект. А што ако не го прифатиме? Ке останиме... Која е алтернатива? Нема алтернатива. Ке останиме држава во, за жал, со овој лош статус што го има Косово и Босна и Херцеговина, ќе не помине и Албанија, ќе останеме, па дури, знаете што, дури да се најточно ние екстремни тврдења, дека Бугарија стално ќе не блокира, па дека не блокира, ако не изблокира, тогаш можеме да кажеме па доста ние, или така натаму. Така што ова е единствена солуција, да одиме напред. Жал ми е што многу луѓе, кои што јас многу ги респектирам, кои што имате езотерични знаења за Европската Унија, големи интелектуалци, подобри знаење и од сите нас, бидејќи со години работат,
имаат толку скептицизам, но не кажуваат кои се алтернативите. Стојковски вели дека во пристапниот процес јазикот е загарантиран во институциите на ЕУ и не треба да се стравува за него. Договорите на Унијата велат дека службените јазици на државите членки се службени јазици на Европската Унија. Согласно Уставот на државава, службен јазик е македонскиот јазик и неговото кирилско писмо. И од таа страна ние сме доволно заштитени. 31 година независност на државава, надворешно политички приоритет е интеграција на државата во Европската Унија. И за тоа ми се чини дека нема ниту еден кој што размислувал на поинаков начин. Може би ова не чини многу. Може би требало да размислиме и да се откажеме. Меѓутоа, сите избори добиени до денес беа добиени избори за интеграција на државата во Европската Унија. И оттаму народот бил прашан повеќе пати. Она што ќе ни биде тешко да го преджвакаме, можеме, повторно ќе кажам, да се откажеме кога ќе дојде ред за тоа. Во овој момент мислам дека откажувањето ќе биде и недостаток на храброст, и недостаток на лидерство и одговорност. Ружин забележува дека критичарите на предлогот не даваат други солуции што ќе значи подржавата доколку тој се одбие. Значи, ако веќе нешто негирате, ако сте интелектуалец или политичар, добро, ебе негирам тоа и тоа и тоа за доброто на граѓанинот, но алтернативите се тоа, тоа и тоа. Кај нас тоа нема и затоа не треба да го подбуцкуваме народот, да му се објасни треба да народ ќе свати дека ова работа сепак и ни донесе до голем бенефит. Од друга страна пак Стојковски вели дека за ништо во животот не постојат цврсти гаранции, па така ниту и за преговарачкиот процес, но според него сега треба да се охрабриме и да го направиме чекорот напред. Ако гледаме дали може да се проблематизира јазикот во иднина или пак процесот во иднина, секогаш може се да се проблематизира. Меѓутоа, Уставот и промената на Уставот во овој момент, договорената промена на Уставот, за која што, ако не се лажам, дури и опозицијата нема проблем во држава, е допишување на деловите од бугарскиот народ во Уставот, меѓу другото и деловите од хрватскиот и црногорскиот народ. И ми се чини дека ако е само тоа, тоа не представува никакво загрозување на јазикот и на нашиот идентитет. Експертската јавност советува граѓаните да не потпаѓаат на провокациите и дезинформациите во јавноста околу францускиот предлог, бидејќи насилствата може да го нарушат со животот во земјава. Жалам што дел од нас македонците по цена и на судири и на повреди нападнаа други луѓе во униформа кои го бранат уставот и институциите и кои што се повредени од двете страни. И секако дека тука треба сепак да дојде до одредена одговорност. Но пред се одговорноста е колку правна, толку морална, толку историска за сите оние што доведоа до ова. Правото на протест е демократско право, сум го употребувал, сум го користел, сум го уживал и мислам дека тоа треба да го има секој. Меѓутоа да се разбереме, се што излегува надвор од протест, се што ја загрозува стабилноста и безбедноста на државата, представува злоупотреба на правото на протест, а ако тоа го гледаме низ врамувањето претходно на меѓуетнички конфликти е тотално погрешно. За дел од македонската јавност неприфатливи се неколку одредби од објавениот француски предлог. Тоа е преговарачката рамка и кога да се случат уставните измени со кои бугарите ќе се внесат во уставот. Неприфатлив е протоколот, иако до сега не е официјално објавен, а кој се однесува на историските прашања и временската рамка, кога историската комисија треба да го реши. Ниту пратениците, ниту граѓаните не го виделе билатералниот договор со Бугарија, кој е клучен документ кој може целосно да ги блокира преговорите со ЕУ, доколку македонската страна не се согласува со одредени барања на Бугарија. Необјавувањето на протоколот и генерално несогласувањето со францускиот предлог е причина зошто граѓаните со недоверба гледаат на целиот процес.
Господине Тилев, вашите аргументи за и против ги сообщувате и преку медиумите, но и преку социјалните мрежи. Постојано велите дека сепак не треба многу да се брза. Тоа ви е клучниот аргумент, зошто треба да се размисли целиот процес кога станува збор за прифаќање на францускиот предлог. Но и Европската Унија, значи и од Брисел, политичките елити, политичките функционери и македонските велат дека ова не е последната шанса, дека овој предлог е всушност најдобриот. Зошто сметате сепак дека не треба да се брза и да се почека, ако се смета од другата страна дека ова е последната шанса? Јас рековте и самите дека веќе преку социјалните мрежи ја и пишувам доста долго околу самиот процес на преговори, околу преговарачката рамка, незиното значење, што тоа всушност представува. Добро, и прецизно ве молам. И да, се обидувам да ја приближам содржината и самиот документ. Ваков тип на прашање не може толку секогаш прецизно и резко да се одговори, но еве во неколку елементи од тие што ги спомнавте вие. Историски, да, тоа е историски момент, и заради тоа и се обидувам да објаснам дека треба добро да се исчита, добро да се изанализира, длабински да се изанализира, а кога нешто подлабински анализирате, не можете да брзате во брзина, можете да промашите некои од клучните елементи, и при тоа, доколку тие клучни елементи знаеме дека покасно нема да може да се попрат, ќе мора да ги носиме сите последици кои таквите одлуки ќе ги донесат. Кои последици можеме да ги сносиме? Видете, последиците се такви да ќе прифатите документ што можеби покасно ќе предизвикува некои таласања или можеби недоразбирања во јавноста, и затоа кога велам јас дека треба детално да се анализира, имам во предвид, бидејќи долго време го работам ова, дека тоа е документ на 27 земји членки, не наш документ, ние не го пишуваме. Кога би го пишувале, ние би знаеле точно што сме напишали и зошто сме напишали, но кога некој друг го пишува... Македонската страна учествувала, секако, не е наметнат. Сега тоа можеме да го дебатираме од различни агли. Тоа е документ кој го усогласуваат, го пишуваат стручните служби, се разбира, на Европската комисија и на надворешната политика која водат членките на Европската Унија, се консултира, усогласува веќе две години помеѓу земите членки, и ние тука немаме директно учество. Значи се разбира, тоа, бидејќи ние сме дел страна во преговорите, коректно е, така како што и се прави, да бидеме консултирани во меѓувреме, за да знаат тие... Но не сме биле консултирани предходно. Тоа не би можел да ви кажам, бидејќи јас не сум учествувал во тие разговори и преговори, тоа се веќе на политичко ниво, јас сум државен службеник, и тоа што кога на крајот ќе се донесе како документи, кога ќе се стави кај мене на маса, како стручњак, јас го прегледувам и давам своје мислење, односно го рефлектирам тоа што јас го разбирам. Околу македонскиот јазик, тоа е зациментиран, велат македонските политички елити на Европската Унија, но од друга страна, оној интелектуален дел, оние експерти, вие сте еднакво експерт, но сте државен службеник, но оние кои работат во невладините, говорат за поглавието 34. Каде македонскиот јазик допрва ќе се отвора и практично говорат за опасности. Дека може македонскиот јазик практично и да не биде признаен онака како што сега се тврди. Дали е тоа можно? Тоа е многу комплексно прашање. Да не беше така комплексно и да не беше и да беше едноставно да се одговори, веројатно да сега одговорите ќе беа дадени. Точна е констатацијата дека формулацијата за преводот на европското законодавство или на европското АКИ на македонски е коректна, бидејќи тоа е така и формулирана. Но и сега го преведуваат законодавството на така македонски. Така е, ние го преведуваме законодавството, веќе 60.000 страници имаме преведено тоа европско законодавство на македонски јазик. Тоа не е автоматско признавање, тоа е моето стручно мислење, лично стручно мислење. Тоа не е автоматско признавање на јазикот како таков, бидејќи ќе мора да поминете низ процедурите во рамките на поглавијата 34, кое што патем не е дел од новата преговарачка рамка и патем не е дел од нашата од новата методологија и патем не е дел од преговарачката рамка. Ако не е дел од преговарачката рамка, тогаш не би имало проблем.
Но сепак вие велите дека сте скептичен. Тие... Зошто? Не велам дека сум скептичен, туку велам дека би било добро да биде дел од преговарачката рамка и поглавијето 34 и поглавијето 35, бидејќи тие се дел 34-35 од преговарачките рамки на Србија и на Црна Гора и одправен, ако сакате и од политички аспект, би било добро и коректно да тие две поглавија бидат дели од нашата преговарачка рамка. Едно, заради тоа што одстранува одредени дилеми кои што постојат и во стручната јавност, па ако сакате и кај мене лично, јас тоа никогаш не сум го криел, две години пишувам за тоа, и од, на некој начин тоа прашање го држев постојано отворено. Специфично е, технички е поприлично комплексно и не е секојаш лесно да се разбере, но од политички аспект би било добро да биде тоа и заради тоа што 34-35 се последните поглавја со кои се заокружува и се затварат пристапните преговори. Ако тие не се дел од нашата преговарачка рамка, а се дел од преговарачката рамка на Србија и на Црна Гора, тогаш би требало Европската комисија, стручните служби на Европската комисија и Советот, председателството, до пред некој ден Франција, сега века Чешкото председателство, ќе треба да објаснат, имаме ние право да знаеме, кога тие две поглавја ќе се вклучат во нашата преговарачка рамка, оти тие значат затварање и заокружување на целиот процес. Значи, може допрва да бидат вклучени, ова не е некаков устав, преговарачката рамка. Преговарачката рамка, не знам дали ќе го употребам и јас зборот устав, меѓутоа, тоа е рамката, тоа се условите под кои што ќе бидете примени во Европската унија и јас го третирам дури и како устав. Така. И ако велите дека допрва во преговарачката треба да влезе, значи таа може да се отвара и да подложи на некои измени. Тешко е менување на преговарачка рамка онака како што е таа усвоена. Но овие елементи кои фалат, кои не се внатре во преговарачката рамка, сметам дека Европската комисија, стручните служби, уште еднаш повторувам, председателството, во случајот чешкото, добро е и за нив, и за нас, и за нашата јавност, да објаснат по-детално, по-подробно, зошто тие не се во нашата преговарачка рамка, односно, кога ќе бидат внесени, ако има таков план да се внесат, затоа што на тој зошто начин... Зошто се важни? 34-35, зошто се важни? 34 поглавијето се вика институции. Обично во предходните преговори, еве последниот ќе го земам како пример хрватскиот, се отвараат наутро и се затвараат навечер. Значи, тоа е моментот кога земјата која пристапува, кога ги завршила веќе сите други поглавја, во нивниот случај или во нашиот случај сите кластери, сите прашања ги расчистила и сега одлучува во која институција колку представници ќе има. Од Европската комисија, Европскиот парламент, Економско-социјалниот совет, Советот на региони, во судот за Европскиот суд за човекови права и така натаму, но, да то додам, тука се решава и прашањето, односно се вклучува и прашањето на официјалното вклучување на нашиот јазик, на македонскиот јазик, во редот на официјално признатите јазици на Европската Унија и при тоа има неколку регулативи, патем и примарното законодавство во основачките договори и договорот за имплементација на основачкиот договор, се внесува и јазикот. Покрај сите други јазици кои што се броени и јазикот. Ајде 34. Ајде 35. 35 е се друго. Значи се друго што може би во другите кластери, во другите поглавја не сте преговарале, а не е опфатено со акито или со правото на Европската унија во другите поглавја, се вклучува во 35. Пример, еве ќе ви дадам Бугарија. Козлодуј. Затварањето на Козлодуј и преговарањето околу затварањето на Козлодуј беше дел на поглавјето 35. Тоа предходно не било преговарано, во меѓувреме станало плашање и се преговарало во 35. Или некои дополнителни компензации и од финансиски карактер, кои што може државата да ги добие во тој последен момент. Кога ќе го заокружите поглавјето 35, во нашиот случај тоа не е дел од преговарачката рамка, но велам, политички, технички, символично, ако сакате, тоа е крајот. Со 34-35
веќе сте ги завршиле сите поглавја. И сега важно е да се знае, преговарачката рамка е едно, но протоколот кој постојано се спомнува и кој е спомнат и во преговарачката рамка, а кој се однесува на оние записници на владините комисии на Македонија и Бугарија, се уште не е достапен на јавноста. Зошто е важно да биде протоколот достапен, да биде дел од преговарачката рамка и така целосно да се гледа? Протоколот, да бидем попрецизни, во оваа последна верзија, протоколот не е дел од преговарачката рамка, но е дел од заклучоците на Советот на Европската Унија и е дел од воведната или обштата генералната изјава за политичката меѓувладина конференција. Преговарачката рамка се говори за акцијски план за имплементација на делот од заштитата на човекови права, образование и така натаму, оние елементи кои што се предмет практично и на преговорите. Не говориме тука само за Бугарија, тука говориме за сите малцински права или образовни права кои ги имаат малцинствата и заедниците. Зашто ќе треба да се направи тој акцијски план? Кај нас тој е дел од патоказот за владење на право. Но мора да се гледа заедно. Тие извештаи, тој акцијски план. Само да кажам дека протоколот таков како што вие го спомнавте, тоа е дел на еден поинаква релација на билатерално ниво, врзано е со членот 12 од договорот за добрососедство со Бугарија и тој се решава низ таа призма. Но мораме да бидеме тука сосема отворено, мислам дека и сите тоа досега го изјавува. Добрососедските односи се дел од процесот за стабилизација и асоциација и добрососедски се односи се дел и од, според загребските заклучоци, заклучоците од Брдо, сите заклучоци од Загреб наваму, од 2020 наваму, тие се дел и од процесот на проширување. Или, според новата методологија, тоа е еден елемент кој мораме да го земеме во предвид, само да го заокружам ова, мора да го земеме во предвид заради тоа што сега процесот за стабилизација и асоциација е врзан, они велат blurred или помешан, врзан со процесот на проширување или е дел од процесот на проширување. Но во овој друг документ за кој говориме, така наречен протокол или едногодишни извештај како и да бидат наречени, кој се уште не е нели објавен, таму се точно прецизирани роковите во спорот со Бугарија, како треба да се историските прашања, во кој интензитет, во кој темпо треба да се решаваат. Тој треба да биде, според најавите на владата, треба да биде дел од вкупниот пакет кој што ќе влезе во собранието за конечно разгледување од страна на собранието. Затоа што така е, практично имате пакетот од Брисел, заклучоците, изјавите, преговарачката рамка и протоколот како составен дел на тој пакет. Благодарам. Мало.